Со мнозинство гласови Унијата на ветерани на ВМРО-ДПМН на денешното републичко собрание побара оставка од лидерот на партијата Никола Груевски, распуштање на централниот и на извршниот комитет и закажување на вонреден конгрес за, како што рекоа, спас на партијата и спас на Република Македонија. Загласа 25 од присутните 28 делегати, еден против и двајца воздржани. Бараме председателот Никола Груевски веднаш да се повлече од функцијата председател на ВМРО-ДПМН и воедно врз основа на статутот и подстатутарните акти на партијата да бидат распуштени и извршниот и централниот комитет на партијата. Унијата на ветераните нема соработка со штабот за реформи на ВМРО-ДПМН, ги поддржуваат протестите поради приведувањата за 27 април, но не присуствуваат на истите, велат ако треба сами ќе организираат посебни протести. Унијата на ветерани, која број околу 40.000 членови, реагираат на третманот кој досега бил игнорантски од страна на раководството на партијата. Тие воопшто не згазија и не понижија како да не постоеме, затоа што му пречеше такви луѓе, тој не сака такви луѓе цврсти и стабилни. Не ги сака тие што ја изградиле партијата, затоа што на секоја негова грешка ќе имаше вето од страната на Унија на ветерани. Единствениот кој гласал против заклучоците е Тане Марковски, поради тоа што собирот го смета за нелегитимен. Не стојам во делот на заклучоците, председателот Никола Груевски да поднесе оставка, да се распушти извршниот и централниот комитет, па тоа се всушност барање на нашите душмани. Еден од оние што не се изјаснија ни за ни против е и Добре Мијалов од Радовиш, кој смета дека денешниот собир бил организиран од структури на СДС, но вели бара смена на лидерот, но не сега зашто во прашање била државата. Ние стоеме за смена на лидерот, но сега не е моментот, кога сега е во питање државата. Унијата на ветераните бара да се факторизира во партијата и подобар однос кон нејзините членови, бараат и промена на статутот на партијата за нивно подобро позиционирање и статус.